Валандово ќе ги зајакнува капацитетите на детските градинки. Во Брајковци ќе се гради нова градинка, ќе се проширува и постоечката во Валандово. Според најавите, градинката во Брајковци ќе биде наменета за дечињата од неколку блиски населени места, а со работа треба да почне од септември. Ќе започне изградбата на детската градинка во Брајковци во еден прекограничен проект со Република Грција. Ќе направиме комплетна реконструкција на основната детска градинка во градот Валандово. Ќе го решиме наредниот период статусот на дневниот центар за лица со попреченост и го презентиравме пред министерката формирањето на општинскиот солидарен фонд, преку кој што општината исто така ќе зеде учество во давањето и во помагањето на најзагрозените и на најмаргинализираните групи на граѓани од општината. Министерката за труд и социјална политика вели дека од особена важност е да се посвети внимание на потребите на руралните средини и да им се овозможи адекватна детска грижа на децата, а на мајките да се слободни за да се вклучат на пазарот на трудот. Веќе имаат проект кој што е прекогранична соработка за реконструкција на постоечката градинка, но исто така обезбедивме финансиски средства од буџетот на Република Македонија преку Министерство за труд и социјална политика за изградба на детска градинка која што е во рурална средина и која што покрива неколку села, тоа е во селото Брајковци и ќе ги обслужува околните села. Затоа имаме обезбедено 10 милиони денари и очекуваме дека до мај месец ќе биде потпишан договорот, па имаат некаде 90 дена за изведба, значи во септември месец веќе дечињата ќе може да почнат да одат и да ја посетуваат таа детска градинка. Интенцијата на владата е да навистина инвестираме во рамномерен регионален развој, токму затоа фокус се руралните општини. Затоа што и децата од руралните општини треба да имаат подеднаков старт како и сите останати дечиња во Македонија, затоа што тие се потенцијалот на нашата држава. Не само што ќе им помогнеме да имаат соодветен раст и развој и подобар старт во основно средно образование со тоа што се вклучени во градинка, туку и на нивните родители, особено мајките, им даваме можност да се вклучат на пазарот на труд или да се вклучат подеднакво во земјоделските активности. Министерството за труд и социјална политика, освен во Валандово и Југоистокот, отвора градинки и во другите региони во руралните средини.